Poštovani građani, kolegi bratenici, ima jedna stara klasifikacija i stepenovanje na lagite. Porano odeše ovaka. Laga, golema laga i statistika. Moderni vremenja, posebna vlast po Makedoniji i svega toga veke ne važi. Степенувањето на лагата сега оди вака. Лага, статистика, Ставревски. Врв на лага во оваа држава е овој, наводно, развоен буџет кој овде пратениците од власта го бранат, а опозицијата се обидува со конкретни забелешки да ја подобри и онака катастрофалната ситуација во оваа држава. Она што пратениците од опозицијата е веќе 4 дена се обидуваат да го кажат практично на владачката гарнитура, наидува на еден зид. И тоа не ме зачудува. ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ сметаат дека победата на избори во Република Македонија, без оглед како таа победа е освоена, значи дека државата Македонија, тоа се тие. Изедночувањето на државата со владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ е регистрирано дури и во извештајот на Европската комисија за минатата година. Почитувани граѓани, големата преродба на ВМРО-ДПМНЕ и големите успеси на ВМРО-ДПМНЕ и нивниот коалицијски партнер може да се види на еден многу едноставен пример. Во село Батинци, во училиштето Алија Авдович, учениците албанци и бошњаци се уште немаат книги за прво одделение. Тоа ли е големиот успех на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ? Како е можно во буџет од 3 милиарди евра со толку посветеност на оваа владеачка гарнитура децата во село Батинци се уште да немаат книги? Во кој свет живееме? Па има ли поголем срам за држава од еден ваков пример, кој, замислете, не е ни единствен и во Лабуништа се случува истото. И веројатно на многу други места. Ама, за вас тоа не е важно. За вас е важно нешто друго. Морате да му ги исполнувате желбите и соништата на пастирот. Е, тоа е проблемот. Најголема трагедија е да не ја признаете реалноста. Како политика и политичари, вие немате задача да си обезбедите доживотна власт. Вие имате една сосем друга задача. Да работите за доброто на граѓаните во оваа држава, од сите националности. Да работите добро за државата, за Република Македонија, а не на секој втор чекор да ја поставувате сопки за да не може да мрдне напред во правецот кој е нејзина единствена шанса приклучувањето кон Европската Унија и НАТО. Мене ми е јасно дека и вие знаете дека тоа е единствената шанса која може да ја изврче Македонија. Но исто така ми е јасно дека најголем дел од вас, велам најголем дел од вас, не сите, не го сакате тоа. Вие не сакате да ѝ дадете иднина на Република Македонија. Оти како друго да се објасни фактот дека за вас е поважно дали во крвта на македонецот, албанецот, бошњакот, србинот, турчинот,
Ромот, Влавот има 1 или 19% генетски материјал од Александар, наместо да размислувате и да правите се. Сите овие народи и делови на народи кои живеат во Република Македонија да имаат шанса да живеат нормален, достоинствен живот. За какви тоа успеси вие, големи, природбенички и така натаму зборувате, кога вчера математички колегите ви докажуваа дека во оваа држава 60% од граѓаните не живеат достоинствено. Тие преживуваат. Сваќате ли дека 30% на граѓани во оваа држава живеат со помалку од 1 евро дневно? Тоа за вас е голем успех? Тоа ли е она што ја го нудите на оваа држава? 2 грама чест, добра воља и многу работа од оваа држава, од Република Македонија, на која Господ и подарил многу нешта во неограничени количини, од сонце до вода, се потребни. Овој народ многу брзо да почне да ги чувствува плодовите на таа Божја дарба, да живее човечки, да живее достоинствено. Ама ако живее така, вие нема да можете да го управувате и да му командувате. Нема да зависи од вашата воља. Ке го држите во страф, во беда, во сиромаштија, за да можете да останете на власт. Стар, опробан рецепт на сите режими во светот. Така владееше Чаушеску, така владееше Милошевич, така владеа се уште во Белорусија, така во Северна Кореја. Тоа се се нации, ако се присетите, во кои луѓето дојдоа дури и корења да јадат. Умира од глад. Така владеете вие. Оти како, поинаку да се објасни фактот дека опозицијата 8 години бара од премиерот Никола Груевски парите на граѓаните, не неговите лични пари. Не парите од министрите во неговата влада. Не парите на ВМРО-ДПМН. Туку парите кои ги собира од граѓаните на Република Македонија. Да ги вложува во сектори кои ќе донесат бенефит за сите. Енергетика, инфраструктура, здравство. Тој не. Напротив, реши 500 милиони, најмалку 500 милиони евра, да вложува во Скопје 2014. Оние што се главни, како што тоа во историјата веќе еднаш било кажано, нека јадат колачи, не им треба леп. Срамно, посрамно, да не може да биде. Овде, колегите од власта во многу ретките дискусии настојуваат да ни кажа дека ние уствари треба да бидеме многу среќни. Замислете, во Македонија растот на БДП годинава ќе бил меѓу 2,5 и 3% и тоа бил светски резултат. Светски резултат 3% во најсиромашната држава во Европа. Светски резултат, 600 полугладни, 600 илјади полугладни луѓе во оваа држава, тоа е за вас светски резултат. И затоа, замислете, крива е светската економска криза. Ама ние, односно оние кои гласа за ВМРО-ДПМН со волја или под присила, не го гласа ВМРО-ДПМН и ДУИ да им се жали на светската економска криза. И тоа да го взима како оправдување? Не. Тие бараат од ВМРО-ДПМН и ДУИ
И во такви околности да им го направат животот поднослив, достоинствен. Само залажувањето не е добра политика. Та може би дала резултат на некаков краток рок. Но на крај последиците се ужасни. Не велам јас дека Ставревски и Груевски ја измислиле манипулацијата со која ги убедуваат граѓаните дека тие утвари и не знаат колку убаво живеат. И не велам јас дека земањето кредити за да се враќаат старите кредити и да се продолжи останувањето на власт е измислено од Никола Груевски и Ставревски. Не. Не се тие толку интелигентни. Тоа е веќе видена работа. А овој двоец не мораше далеку одиде, требаше само до соседна Грција да отиде и да понаучи дека однесувањето на грчките власти во последниве две децении со фингирањето на податоците за реалната состојба во грчката економија ги доведе во банкрот. Знаете како сега живеат грците. Истото тоа, колеги пратеници, ќе се случи нова држава. Истото тоа. Еден ден сметката доаѓа за наплата. Ке мора да се плати. Нема бесплатен ручек во економијата. Ама предпоставувам дека вашата водилка е не е важно, нека трае и нека биде вака дур може, додека ние сме на власт, а кога ние веќе нема да бидеме на власт, тогаш државата и не мора да постои. Што кему е тогаш држава на Груевски, Ставревски и групата олигарси околу нив? Не им треба. Тие тогаш кима држава каде сакаат. Од Сейшели до Аргентина ќе се обидат тоа богатство, тие 4,5 милиарди евра кои ги изнесува надвор од оваа држава, а ги зема од джебовите на граѓаните на Република Македонија. Ке може да си ги уживаат. И нема да им биде важно ни Македонија, нити како оние што останаа, што мораат да останат во оваа земја, во овој логор концентрационен, ке преживуваат. Ама вие, колеги пратеници од владачкото мнозинство, дел од вас сигурно, ради годините, ке бидете овде. Е, тогаш ке имате многу нешта за објаснување. И пред себе, и пред Бога, и на вашите деца, и на вашите сограѓани, меѓутоа и како политичка партија, која се повикува на една благородна, револуционерна традиција на историското ВМРО. Тогаш ќе разберете дека тоа ВМРО вие сте го сгазиле, исто како што колеги пратеници од владачката коалиција го сгазивте Уставот на Република Македонија на 24 декември минатата година. Дрски и безобразни се вашите обвинувања дека тогаш практично опозицијата сакала да изврши државен удар. Толку ли бргу заборавате дека Илија Димовски и господјата Дурич писмено потврдија дека Груевски, Ставревски, Гордана Јанкуловска и човекот кој преседава со овие седници признаа дека го прекршија Уставот. И да е правна држава, како што треба да е правна држава Република Македонија, сите овие четворица денеска ќе беа на суд и ќе одговара за кршењето на Уставот на Република Македонија, за газењето на Законот за собрание на Република Македонија. Ама не. Тоа, додека сте вие на власт, нема да се случи. И после се чудите зошто во извештајот на Европската комисија стои дека во државата се спроведува селективна правда. А поголем доказ со селективна правда за ова ви треба ли? Им треба ли на луѓето поголем доказ како вие ја замислувате правдата? Правдата за вас е волјата на пастирот Никола Груевски.
и крај. Толку. Кога почнав со тоа дека децата во Батинци немаат се уште учебници, мотивот ми беше дека јас со дел од амандманите кои ги поднесов, а кои не успеавме да ги браниме, благодарејќи на измените кои вие, без присутство на опозицијата, ги спроведовте во овој дом, барав школо во село Љубош. Јас барам школо кое требаше да биде изградено за околу половина милион евра, а вие немате пари учебници да им купите. И сега абсурдноста практично на барањата на опозицијата говори за вас. Вие сметате дека она што го направите во центарот на Скопје на километар квадратен е многу поважно од тоа дека децата во Љубош треба да имаат школо, нормално школо, каде што нормално ќе можат да учат, каде што нормално ќе можат да се подготвуваат за својата иднина. А образованието е сила, образованието е моќ. Тоа е барем вашата девиза. Почитувани колеги, овие неколку дена овде постојано се фалеше власта дека со уведувањето на рамниот данок оваа држава направила револуционерен исчекор на економски план. За успесите со најсиромашната, најбедната и најмизерната држава во регионот и во Европа веќе зборував. Но е како пример на кој случајно налетав, колку за вас и ваша информација. Данска е земја во која земја со најголеми даноци во Европа. Знаете ли, колеги пратеници, кој народ е најсреќен во Европа? Веројатно знаете. Данците. И сега вашата исчашена логика дека рамниот данок им носи среќа на обичните граѓани, треба да го споредиме со случајот на Данска. Не, колеги пратеници, она што мора да се направи е многу почесна прераспределба на општественото богатство на оваа држава, на сите категории. Сега, пет луѓе, Али Баба и неговите 40 разбойници контролираат 90% од богатството во оваа држава. Обичните граѓани од вај преживуваат. Тоа мора да се смени и тоа е она на што опозицијата ќе инсистира. Тоа е она што опозицијата во овој момент го нуди како стратегија, како концепт за изградба на поправедно, подостоинствено, понормално општество и држава. Сваќате ли, колеги и пратеници, дека на овој начин, како што вие го замислувате трошењето на буџетот, практично само ги крпите дупките во брод, изрешетан брод, кој секој час може да потоне. И тоа може да даде резултат некое време. Но не за долго. Тоа не е пат во иднината. Пат во иднината е враќање на одземените работнички права, враќање на достоинството и моќта на средната класа, во изедначувањето на можностите за инвестиции на странските и домашните компании, каде што нема да ви се случува германска фирма која според германскиот закон не може да плаќа помалку од 8,5 евра за час во Германија. Овде плаќа 8.000 денари. Тоа е робски однос со кој вие се гордеете.